Od 13.000 divogradbi za koji собствениците поднеле барање за легализација, речиси половината не ги исполнуваат ни минималните услови да бидат легализирани. Не се легализирани, односно негативно е одговорено на вкупно 4072 предмети, од кои 2829 заради недостаток на геодетски елаборат, а останатите 1243 предмети се одбиени по друг основ. Слична судбина ги очекува најмалку уште 50 дивоградби за кои контролата е во тек. При што е утврдено дека исто така има недостаток на геодетски елаборат и тие предмети исто така ќе бидат одбиени. Дали ова значи дека околу на 5000 диво изградени објекти во Штип им предстои рушење? Општина Штип ќе постапува согласно позитивните законски прописи во државата, како и секоја друга општина, и многу е важно да знаат граѓаните дека доколку на дел од тие локации каде што тие објекти се изградени поминува некаква инфраструктура, улица или било што водоводна канализациона линија, тие објекти во секој случај ќе бидат отстранети. Но како и да е, во моментот кога ќе имаме конкретен случај, ќе го решаваме согласно тогашните прописи кога тие кои што ќе бидат на сила. Инаку во трите рока за легализација на бесправно изградени објекти општина Штип примила вкупно 13.106 барања за легализација. Од нив решени се 8.362, додека во тек е постапка за 4.744 предмети. Само во 2018 година биле поднесени вкупно 1.105 барања за легализација на дивоградби. На 31. декември 2018 година заврши рокот за доставување на нови барања за легализација, но на истиот датум заврши и рокот за доставување на документите кои недостигаат, од кои најголем дел се однесуваат на геодетски елаборати.